Обидот на ВМРО-ДПМНЕ, домашниот притвор за човекот осомничен за злоупотреба на 360.000 евра, да го претстави како политичка хајка, само го покажува стравот и паниката што владеат во нивните редови. Не им беше доволно тоа што три пати го кандидираа за градоначалник. Сега уште се ставаат во улога на негови адвокати. Народот многу добро слушна во Вистината за Македонија. За тоа какво е мислењето за Владимир Талески и на актуелниот пратеник Зоран Илиевски и на поранешниот министер Зоран Ставревски. За апсурдот да биде уште поголем, прв кој се стави во негова одбрана беше токму Зоран Илиевски. Човекот кој велеше дека Талески направил апсолутно ништо во неговиот мандат. Дали е тоа така поради фактот што Зоран Илиевски, по предлог на Владимир Талески, два пати беше директор на јавното претпријатие Водовод? Дали е тоа така можеби поради фактот што додека беше директор во ова претпријатие го вработи својот роден брат? ВМРО-ДПМНЕ сѐ уште не може да се помири со фактот дека правдата ќе го стигне секој кој се огрешил пред законот. Секој кој работел против интересите на граѓаните. Тоа важи и за Владимир Талески, на кој никако да му стигне лично решението за куќен притвор. Затоа уште еднаш ги повикуваме судските органи и битолската полиција да дадат конечно одговор на прашањето дали Талески конечно го доби решението за куќен притвор.